Почитувани охриѓани, после пет недели напорна кампања, конечно дојде 5 мај. Се надевам дека денешниот ден ќе помине во мирна, демократска и достоинствена атмосфера. Граѓаните на Охрид ќе излезат на гласачките места, ќе гласаат, ќе го изразат своето мислење, кој да биде татко на нацијата и да го изберат својот градоначалник. Ги повикувам во што поголем број да излезат на гласачките места, со ведри лица, насмеани, да го исполнат своето граѓанско право и должност и да придонесат за иднината на Охрид и на Република Северна Македонија. Што може да им ветите на граѓаните доколку ви ја дадат довербата? Ветувавме веќе пет недели. Денес мислам дека не е веќе ден за ветувања, денес е за избор, а од утре е ден за работа.